мама. Мария. Слушай, каква идея имам да знаеш? Кажи бе, каква идея имаш ти, а? Пак ќе се кандидирам наредни избори и сигурно ќе добиам, сигурно. Кажи бе, како, кажи. Сигурно добиам, бе, ќе видиш. И тате? Дали сте одавда заедно? Не, не, собалја собрав, батка, сега главам. Ти не плачи, мајко, што сум далеко и сам. Сега кој ќе светнам. Тошо, пази! Запалена е! Пита го за нас дали има нещо. За... А? Е, има, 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 има. 500 хес оригинал, а в той не за тебе. И за тебе има. Има, има уща роба, у конзулато, после че ми е све. Абе, Югославия, капитализм, бе, све, да. Ние сме истин народ. Јас ви го сменил и каде мене е директор на телевизиската екипа, само детето е бисто интелигентно. Бурек! Со бесо, со јогурт и со сирење. Ти сакаш пак нежи, сакаш милувања, успари сакаш да те лежам ја. Ја-ја-ја, јо-јо-јо, биде ми е лагото. Ја-ја-ја, јо-јо-јо, биде ми е лекко. Бурек! Јади сибит. Абе, зошто деца сте така де вас питали, са че и заебавя, вика бебе, знате ли вие како се прат глупи деца? Оди викате, не знам, е че го прашате татко ти. Побелете, забезете се, што че се да пиете, десрабете се. Не знам, зошто Елвис Присли прави овака досадни песни што са без рефрен? Тој најверојатно поштува Америка, они пецат на лепче, ние не пецаме на риви, а осип това нема тур да... Да, да, да! На колена! То грбота би се сврте, и типко, и реко. Шейк, бейби, шейк! Може би никој не верува, ама вистина е жива. На едно место ќе најдете, од игла до локомотива. За секој джет, за секој вкус, нема ништо да ви вали. Кај Макис има и супер тима, се за големи и мали. Макис! Стоковна куќа, или де? Синко, една вошка да е у цела школа, тебе... Тебе ќе се фане на главата. Па не ше утепуат да му се не види. 326... 327... Во не, вошка, во скачка. 329... Еј, Синко, ова само, а за малушива раниме, ни избега у шумата. Дебе, комшија! Оди, влези. Гуте па детето. Па нели ти реков, нели ти, ти дадов 50 шапо против вошки, од алкалоид Скопје 60 милилитара, датум да производја, то не е важно. Абе, ти ми даде шампон, ама во шишто много танко, ја три пати се крше во шишто. Па че се крше, не со шишето имаш упутство унутра. Унутра имаш упутство. Ма и со воа проба, проба и со воа не бива мало е. А да пробаш да го прочиташ? Ке шампон е сен натурал. Тебе, комши, ни да го прочиташ, не знаеш. Овој шампон 50 против вошки. Со ова е направен е да од природен препарат од трн одвоено и онда то не е штетно за глава. Само че го избиеш малиот и оно убива све.
и вошки, и гдиди што има све убива. Одак дако седуб дера го избиваш и шедаш за секоја евентуалија, и он убива гдиди, вошки, све ели бидише, и одда со гуз чешел цек, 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 да 5-6 пати, ага. И одда све то, златен балиот. И одак ово, и одда има и за сидни вашки исто што се и див ги убива, одда некој го користат за кучни любимци, кучиња, мучиња, ово, оно, тоа е све долго ефикасен, сите со задоволство го употребуваат и одак то. Слушаш ли бе, синко, шо кажува Берберот? Оди речи на мајк таја да стопне тоа топла вода. Да те измиеме глава малку со во шампонот, но фајде. Ама за добри овие? Шо добри овие, батка? 3-0 губат. Стварно се супер! Како божева ваквите ги таа прават. Е, те се добри овие. Лешници ва се супер! Дај кикириките да ги пробам! Па то са пастаци, то треба да се издушти! Ти мене ки ми кажеш, батка. Трета кеса ми од Сабајна. Леле, мајсторе, две воше на рака колку покрива? Одлична е боја, батка. Со една канта, цел стан ќе го покриеме. Добар ден, јас сум болер, магистер професионалец. Дојдов за огласа што е за работа. Кој е? Тошо, болерот? Јас сум. И не пред многу мавети, току фак е работа, ајде. Фала? Кај мене нема трте мрте, батка. Но овој овде маста му ја извадив. Ајде, но многу лафи, зима четкви, фач го ти ја дзит, ајде. Абе, вие фарбате со златодоста боја? Што зборуиш, бе ти? Каква златоносна, бе? Гледаш дека е бела боја, бе. У големите, как ти има златник? Ево го златникот! Батка, и ја вчера у овие помали веканти најдов исто златник, али сребрен. А фидо бене, мајка ми Сабајле, бе благослови сине, да ти са позлати четката. Ајде, качуј се таму на лесвиците и пази да не паднеш па да ти се позлате раката, после цела златни шипки у хирушко да ти ја наредат. Продал козметика за сите видови дзидови. Капетайс!
Добар ден. Дечко, дојде ти одека до мене седни. Почитувани гледачи, досега сте не гледале како емисија К-15 и тоа е точно, пишува и тука, а вие све К-15 го гледате затоа што била најдобра, вие ќе одлучите. Дали била најслаба, вие ќе одлучите. А во тоа што понатака ќе гледате од нашата емисија, тоа се песни, игри, скетчеви, реклами. А другото што нашите јунаци од К-15, нашите добри глумци, мислам добри актери, се носене со носат перики, мустачи и бекенбарди. Во тоа нема да сумњате дека ние понатаки ќе работиме, затоа што нашата егејска Македонија, Вардарска Македонија, уствари и Пиринска, тоа не останува оптек, затоа што ние секогаш сме со вас и ќе бидеме заедно. Секогаш. Во е доктор Венерин Брегович. Шо е он? Како заваре, бе. Аме, но му и кините така зелени, размисли малку пред да одговориш. Самото име ти кажуе, Венерин Брегович, ти е прв вртучет на Гоана Брегович. Он е долго добар доктор, тука има прифат отворено воа за одвојање што прегледуват. И многу се луѓето задоволни, многу е добара и ефтина многу, и сите одат кај него. Јас, право да ја кажам, јас не го знае него, и еден ден читам у Весникот дека докторот Венерин Брегович, а побил теоријата знаа за безболна операција на жените за вадење слепо црево, тоа теоријата која ќе флејиш одма лево одма да се ваде, а побил со теоријата дека у случај, ако флејиш од позади, при безболната операција кај што не тече крв, можеш за многу покусо време и по многу покус пат да го извадиш слепото црево, само тоа кога ќе флејиш, флемаш одма десно. Е сега, јас од кој го разбер тоа, браво докторе, алава ти е. Јас сварам дека се работи за многу голем стручак и во исто време си вика вака, јас имам голема мака. Жената нешто многу почне да ми отвара нешто многу, почне кои од нија гајчите да купуе од нија комбинзоните со китки, со дрвја, со природа, пейсажи, воја, но? И си вика, мора да носам на доктор, а носам на доктор и на докторот викам, ха-ха, докторе, викам, докторе, вака му кажувам симптомите и моје мисле да видам диализата дали се совпадне. Мислам дека ваа мојата жена, докторе, флево климактериум, а стварно климата ваа година е много лоша беше тоа, сите го знаеме, и си вика, могуќа и таа варијанта. И докторот ми вика, не е вика тоа до климактериум, вика, него тоа е вика, она има вика за доцет пубертет. И така испадна. Навечера гледам и жеже нешто, са се чеша, не се преметку у креветот, одвиена спие, не истуде. И му викам, докторе, дай сега, пошто нервози ме деја воа, знаеш како ми слачка, женка не те арна. И си викам, да ми препишеш ти мене, лексили ми одвија, браво докторе, одвија од 5 мм, за какви километри да кажам да зема. Лексили ми, он ми препише се, ми вика него, дай вика, јади да те прегледам. Си викам, кога тука, више, зашто не се прегледам, шо? Така ли? И зе се прегледа и па му кажува мој диализ да видам дали се фани со него. Викам, доктор, ја многу голема мака имам. Ја мора да имам во вагина ангина пекторис, како го викат. Што забораваме, бе, склероза, народ што го вика. Оти му викам, највечер се качам на ваквото, горе на втори спрат по спалната, ти легнам до жената, забораам, зашто сум легнал. У понеделник ќе идам на работа, у 3 саат поручух, че легнам со вашо ми е имам една таму, забораам да станам од кајне. Викам, воа, мора склероза да е доктор. Вика, и тоа ми вика доктор. И од тоги, од која видов дека и таа диагноза ми ја погоди, и јас се договориме со Джани и со Перо, че одиме у Министерството да предложиме доктора да го избере за декан. Оти е многу млад, многу стручен, многу паметен, а што е најважно, многу послушен е. А на ваја наша држава, такви кадри и треба. Докторе, дејак сакше една интервенција. Ајде ќе те молам. О, добар дет. Здравей, бобчета. Здраво. Мерси.
Аби, стави се тоя буштерия. Повелите? Аз съм Пламенчо Аспарухов, частен бизнесмен от Дуплица, бивша Станки Димитров, един от по-успешните бизнесмени в околия Стара Загора. Аз чуях, че вие имате най-добрата перилница на Балканите, па иска нещо да изпереме, то нали? То е тачно, Бора, първо да ви кажем нашите услови какви са. Е, това искам да чувам, условията. Ние сме първа фирма у овия простори, що особа се задибават. Дай бе, ние переме пари у боя, църно переде, бело переде, бело праде, то што го викат. И ние сме едни от првите, што со овој бизнес се задибават у оваа наша држава и све тоа. И од окоето видите, вие доваѓате. А како ни текна? Па фино, то уше порано билена со песната никој не би верує, која дошла со то платното што го избериле, па машина ово, оно, си вика беа, зашто да не оформи са меди ове сите услови што са некој обисланје сега еден ваков сервис? Зато што де е до машина, сите че земеш машина, ти че купиш утре у организација на бизнисоте. Тука се све тоа. Да? Здраво. О, здраво. Дојдов јас по парите за денеска, ми рековте. Па да видам, тали са за денеска, овака дева? Да, за денес. Ао, одекти ше бе до барање 7-8-6. Хвала, хвала лепо. Готово, девојче, хвала. Парите ти се преку 5-6 руки испрани преко со вамо табо. Сибните са доле у магазин и табаре река би от то све-све. Чиста роба за Србија. И тоа. Хвала многу. Пријатно. Пријатно. Довидување. Ето, видите, стално вака доваѓат и то извадредна сум. Што треба за вас? Епа, аз иска да поголяма сума. Колка? 1 милион, чако може. Дев, па ви се бола, па дие знаете со какви се буштери доверливи и све тоа? Па ти што, што е то, кај бене доваѓат од оваа фирма, од оваа фирма, дода поуздани ти апсолутна дискреција, то дигде дико, ништо не може да ова. А ако вие сакате то, ја ќе го викнам дечкото сеја, он ќе ви издемонстри со све што треба и то не има би специален детерджент за прање пари. Парабел се вика. И това съм чул. Па страшно, савршено. И то после не треба ли да се штирка, 5-6 води го бият, то после не може никой да го дайте. Вика, това се от фабрика излегло. Е, от фабрика излегло, между това, това е. А Боже, различна валута, нали? Све. Перебе дия долари, барки, перебе све. Međutim, кой ще ми обясни това? Međutim, че ви обясни. Ало, Косо Тошо? Изволте, батка. Ај, боли те биде любезен, ја имам дешто тука некој прорачуни. Па видите, долари переме од 1 до 5 секој месец, франци переме секој четврток, а марки переме само со закажување за тоа што има најголем интерес. Да, вие што сакате, колку сакате? За марки сам аз. Е, видите, за тоа изгледа ке има мал проблем, тоа ќе треба со шефот да видите, се договорите. Остави тој ја и отче се договориме. Ајди, иди, избивши некоја вреча. Шефе, дај да му завршиме работа, бе. Срце, види го. Ајде, ајде, китва таму, работи. Фино, момчета. Е, добра, момчета, меѓутим, долго би е дајвет. Долго е мотивен, се врзе, па после работата трпи. Беше бизнес и емоции. Али ако, знаеш, пошто дие работи без собала провизија, пошто деа бе трошкови, кафе, сок, че му викнеш на руче, ке го да се счат пат и това. Едино мало веќа провизија зјабе, ко се барки овија преку реч, што ги зибабе, и од зато ги адибиса и се ова. Меѓути, превише е мотивец, па после му се јавуват од диш, од вамо табо, сака е оваква веза. Ма ще ме моля, аз искам, ако може, хитно за петок. Саба. Извини, дечко. Чао, Мике, ово ти од перо. Ово е машин браво, знаеш. Леле, фала, па де требало ич? Се претрагдал, бар од литро да беше акво. Кажи. Дај ви ова сточе бутни, молим те, на брзинка некако исперите. Па де бој се за сточе машина да употребљавам, да уклучам и све тоа. Преку тоша, ако може, знаеш. За стални муштери се. Па тошо ќе пикне, меѓу тоа, девој, ќе продаеш еден дел со прлеви руки, ќе фатиш, ќе дадеме. Деко, ајде, не те задржавам, и ем тука странец, исто, пријат тоа, е овакво.
ми доваѓат вака беде со сургеција и све тоа, меѓутим, кај се станавме? Ще ве моля, многу е хитно. Ако може сега, в петок. Де баш аз и за петок па толкава количина? Сејам голема дарачка од владата. 3 месеца само за дивче треба да перам. Имат пари нешто за остарато од ова ебаргото што беше со србите тоа. Добра сума е че видам што можам да направам. Ај ще ве моля. У каква ситуација бе стават па после губам буштери. Иди уплати ти, ако е овакво, иди кај секретарката, остави то барањето и све, ја че видам, че можам што е све ова. Мерси и довиждане. Се да, па че се видиме. И се тошо, испрати го до секретарио. Ало, ало, јаде. Јаде би треба. Основно училиште Јане Сардански? А, Владимир Назор, извидите. Кој беше брод, бајку? Ајде. Добар ден, друже. Документите. Шо бараш овде? Ја чекам рибава, батка. Треба да раскинеме. И зашо раскинувате? Не знаю колку сати ефтина струја. Шо е се, у парк раскинувате, а? Абе, се договоревме у парк, може да искочи нешто, кавга, тепачка, па да не гледаат луѓе, срамота. Абе, немајте така, бе, луѓе се тепаат за озбилна веза, бе, ја не можам женска 6 години да фатам. Кола твоја ли? На татко ми. На татко ти, а? А полномочно имаш? Неам. Добре, ајде не ти казвам, слушај, многу ви се добри емисија. А се труди ме, знаеш. Касета нешто да не имаш да ми даеш? Неам, батка. Немаш. Многу, го, вие скетчеве со полицајцо, ви се прва лига. А, дојде он. Сиде вун, а? Мирно. А, лалника ви. Фала, батка. Фала. Фала. Ај, вози. Одлична е боја, батка. Со една канта, цел стан ќе го покриеме. Добар ден, јас сум Болер, магистар професионалец. Дојдов за огласа што е за работа. Кој е?
Тошо, болерот? Јасу. И не пред многу мавези, току фак е работа, ајде. Фала? Кај мене нема трте мрте, батка. Но овој овде маста му е излогив. Ајде, но многу лафи, зима четката и фач го ти ја дзитајде. Абе, вие фарбате со златоноста боја? Што зборуиш бе ти? Каква златоносна бе? Гледаш дека е бела боја бе. Уголемите, кај ти има златник? Ево го златникот! Батка, и ја вчера у овие помали веканти најдов исто златник, али сребрен. А фидо бе, мајка ми са бале, бе благослови сине, да ти са позлати четката? Ајде, качуј се таму на лесвиците и пази да не паднеш па да се позлате раката, после цела златни шипки у хирушко да ти ја наредат. Продал козметика за сите видови дзидови. Бајстори, да ви е работа. Фала, амин, од работа не куртулиже да го... Слушай, кај ви са другите треба да реклама за Удбар Илвес да сливи, бе? Нема други, ја во дето сме само. Бајсторе, ај се смениме малце, бе. Чека, уш 5 минути гледаш што реклама снимаме за Удбар Илвес. Вашо гледаше видеа. Цела направено, ја за сад, ја за два, али се менјаме со ова дето. Прво оно работе, ја се одмарам, после па ја одмарам, оно работе. Ајде, сија да е гости. Озбилно, али види, воа ти е кавдаречка направија, од Урбан Инвест. Воа нити се абе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати не зајдзај? Абе, не вике така на вас да реши секој народ. А воа, шо јема направено, бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови у школи, тротоари, у цели улици прават човеки со овоти. Лесно се мес пост, можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Die neuen Videokassetten von BASF. Ihre Chrombeschichtung garantiert fantastische Farben. Bis zu 2000 Überspielungen. Wieder, wieder und wieder. Fantastische Farben von BASF. Garantiert 2000 Mal. Здраво! Ово овде е комплетна гостар програма, то дај современа технологија, то се да се тражи. Здраво! За вас беше ова 72 сантиметра, 3 комада. 3 комада исто. Сакате, видеа че земете? Дај 2-3 кило нека има. Земи 3200 цело, да не го сечам. Батка, дечко, дај да го пуштиме, поричам бе. Знаеш шо ја прави? Много е добре. Бегај, бегај! Абе, после две сами бе. Бегај, има муштерија. Слушай, да ти го ставиткам или тука ќе го гледаш? Што знам да прашаме, телефон имат? Како не? Па дија имаме, па да соник тука. Ова све црн, бел, ово е двојник, ово ти е 332-255. Одак факсови исто имаме, телефакс. Имаме само факс, пошто телето ни е узабрзивач. Ќе земеш? Е, па дај да видам, да прашам. Има ли телефон, имате? Како де, абе? Еве ти визит карта. Порано као бојците која јаше лепо преди и тоа ни биле многу хендике писани Джон Ве исто Вајатерп, Загортене и други одна која јаше ле табо и иделе у пустинјите у град кој ќе влезат по салуните барле да најдат БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење БУРЕК! Тоа за разлика од Ипатр века па еволутивно кој што се развивало, увек кога идела покај баба и табу, тоа корпичката носела покрај осталите забирници што са, носела сирење ово оно тестенини, али наравно мајка увек и пакувала и поеде комад четврто ово оно, тако звани БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење БУРЕК!
со спадач, тоа било исто познато е дека попа го обожавал тоа и од управо заради тоа отворил за седвичара, тој ствари бурек чудица било, меќутив затоа што не бал тазе јогурт, децата го избегавале, олива го оставила, баджо се чарила со друг и така настанал тој цртич ово што го викаат БУРЕК! Тој у војска е најболја баренда шо четијата, тујек се тепат војдичината, кој за четврт, кој за осмика. Ова меѓутим, малку да не се отдалечив од темата, шо сакав да кажам ја у ствари. Ја живеам да втори спрати исто табо на тој бурек джилицата, еднаш кој легнав баш доле кој се собрава, деца ги гледам галама, тискачам да прозор, деца бе, што сакате бе ова? Ајде бегај тоа, кој ни вика мене, чичо миле, а бе, немој да јадеш многу. БУРЕК! Јади си бит. Абе, зошто деца сте така невоспитани, сега че и заебавја, вика бебе, знате ли вие како се прат глупи деца? Они викате, не знам, е че го прашате татко ти. И они земава камења, почнава да ме гаджат, јас се тргна повака само и кој рече камено дънг, у прозорот на овој функционеров. Нечу да го именувам јас сега, тој од одоние што не купи Тойота закасни, затоа што беше да купи БУРЕК! Со месо, со јогурт и со сирење. БУРЕК! Тоа е изврсна посластица, меѓутим, ја не знам зошто Елвис Присли прави овака досадни песми што са без рефрен. Тоа најверојатно пошто Америка, они пецат на лепче, ние не пецаме на риви, а осим тоа нема турда за бурек со сирење. А сум чул од други извори, а и од други апчуени дека Елвис Присли БУРЕК! Не поштуе многу, затоа што однака поише љубител на бели пецива, чевреци исто БУРЕК! Тоа за него луксус било, затоа што бил пушач и увлекувал дубоко, а може и плитко. Бурекот е ребек дело и вајарско е дело природе. И тоа. Тоа би било да не дожиме многу. Хвала. Драги гледачи, добро дојдовте у најпопуларната, најгледаната, најшарматната емисија Спалда Соба со најшарматниот и најпопуларниот водител. То сум ја, кој што иначе сум облечен од мојот вечерашен спонзор Pijama Trade International и ова, и мој вечерашен, од, заборев да кажем да тренутно не гледат 4,5 милиони гледачи само у Источна Македонија, од кои 1,5 милиони најмалку са сигурно од Кратово и мој вечераше гостин е Цацко Коропишки, кој што се осеча као дома, лежено све, наравно бела чарапа и све това, и впрочем да не должима многу, режија ќе ве молам гасите светло, а вие, драги гледачи, бидите така. Как шо правам јас пире, ако пири не јаме? Еј, кој се облечуе сега да оде на пазарот? Не чујам до горе доки и тошо, ќе се наметнам, ќе го замолам едно кило компири да ми даде. Абе, да не е незгодно, бе... Абе, шо незгодно то, шо ќе зеам, шо он колку пати бил да зема од мене, все незгодно било, пријател човек да зимаш. У ствари, шо незгодно, бе, ќе речем то, шо, извини, молим те да не одам до пазарот сега да зем копири, дај едно кило копири, ќе ти вратам, шо, Джон, една зимала од мене. У ствари, шо ќе го објаснувам, јас ме мрзело на пазар твоја на... Директно викам, тошо извини, молим те, дај едно кило. Добре ден, комши. Дека без тоа ти и банкта, на колеја да наодеш. Шо му е навија? Море, шо ќе му се извинувам, е? Извини, молим те.
Он мене ми се извини, 40 години српот и чека над мој што стоат на неговото знаме дома. Или жен така, вика, от 2 сата, от на кафе. Директно одам, цепам ме, викам, дай едно кило компири, то ще е готово. Шо га тинтрам е јас, директно дзвонам, флевам, дай кило компири. Шо гледа и вие фрчко, кој го знае? Тако и не е момото политика, ма. Какво? Флевам унатре, директно зем компири и бегам, бе. Е, батка, кај што... Каков батка, бе? Шо се замислуиш ти, бе? Батка, бе? Мен до твоја компири ли ми е додена, бе? Какви компири? Не морам ја компири да јадам, бе. Че јадам макарони, бе, будава ли јадам? Батка, бе, шо ти е, какви компири? Батка! Батка, бе! Драги гледачи, се, че му се заблагодариме на нашиот гости, дало, цацко? Фала шо бевте мој гости? Остоиш 5 минути, бе. А, де, 5 минути, тоа е друга емисија, кај шо ја гледаат само 3600 гледачи, ова е Спалда Сова. Фала многу, што ми викнате, многу добра емисија. Многу убаво си да прикажа, викте ме пак. Стварно, ми беше драго, одлично си побиравме со нашиот гостин, а мој следечи гостин вечера е кој друг него Тошо Балерот. Како си, Тошо? Добро, те молам ако сакаш малце само микрофонот, придржи ми го. Да можам да ти отпеам една песма. Summer, summer died. Once together with my hope is alive. Who is up? Ето, драги гледачи, гледате и ова, и све това, и режија, гасите светло, а вие, драги гледачи, бидите така. Оф! Оф! Шовкаш, бе, буби, шовкаш! Мама шо убаво ти ви каше, не излеме на забаре на пиджами по контейнерите даму, по улици. Джо дома јадење нема. Ало, оператор 16? Дејак сакш една порака за тате? Од цаци. Тате, иди си одма дома, буби го боле меот. Фала. Добре, буби, ти го знаеш тата каков. Ама ти знаеш од кама еднаш мај си троица по снопец. Сега си дојде разлутен. Ти знаеш од колко тешка рака има. Оф, оф. Оф. Ошто ли те боле тук? Оф. Море, шо работите? Си го пуштил брат ти да изпаѓа надвор. Не ли рекоме да го чуваш да го пазиш да не се разболе? Не се заебавај. Ставај да бегај. Дебе, тате. Сине, шо ти е мешто те боле, а? Јадиш ли? Јаде ли, бре? Не јаде ништо, ич нема апетит. Дали 3-4 пати е јаден од сабајали? Те боле ли, буби? А те боле, а? На доктор бете ли? Го однесоте ли на доктор, бре? Служаш ли шо ти зборувам? Како не, одма го однесоме на доктор. Боназарто, ти да одма го испратиме и лачите да иземе од аптеката. О, сине, сине. Че биде арно. Кажи ми, оджин има ли? Изгоре од оджин, 40. Си искам аз го мачкате? Шо фајде бе тате? 4 пати го измачкаме од сабајали. А лиже? Не може леко да се фане. Ти не ли разбираш? Којачо ти го оставам, треба да го пазиш, да му дадиш да јаде, да го облечиш. Не гола половинта надвор го пушташ да излева детето. Добро. Ако си, че, ако. Оди види некој дзвоне таму. Шо ти е, бесинче? Не боле. Те боле, а? Ба, че биде. Треба да аптиш малко.
Тати чи Блажо комшията дойде. Добър ден! Оф. Е, комши, пали дойде? Що трябва сега? Я дойду малко, ако може да ми дадете от това месец, от това ми дойдува, комши. Не, не, верно ми дойдува. Де си, де, оди земи това пола бише едно, дай му се замезат. Е, пола бише, че го вратам аз, не, де, не проблем. Де, пола бише, че го врачаш. Е, добро. Що е с тия момчето там, де? Оф. Се разболел много прелаката, много шета на улицата. Еми како не има да настинам, мешето го боли там, цел ден топката, а бръкът надвор го гледам на майци тука, после вода пия ладна. И навечер по кафики, кой знае дека излеват. Ти комши да изтегнеш малко, много си изпушил от растите, знаеш. Ти мене че ми кажуиш. Бегай ай там, ай оди у подрома да им готова. Добър ден, цасто дека оти у подромот ли? И аз от вас страна си идам. Приятно. Боле ли си не? Боле, боле. Боле, а? О. Тате, вече Блажо много за честа ми вчера яйца, днеска меса ми вла. Море, то не е твоя работа, ти не се меше тук, кога е ваш жираф, така ти да кажу. Ама тате, по илачи го изпълтиме. Ена го иде. Че пресвистне детто. Тате, суден. Суден, цайка не иде бе вие. Това детто ваше ли е бе? Абе много бързо търча това бе. Бързо е, бързо е. А и по дърва скока много, едва е го фатих. Седи. Четворица на тросет, а? Де бе, майстър, де полека сега? 265 динара казна. По една ракия ке даваш? Че давам, защо да не давам. Ракия ли е проблем? Не пием ракия. Уааа! Море, колко пати си ти рекол да не търчиш бързо, че сагадиш някого? Затвор челеш месите за тебе. Я бързаше за илачите на бата. Дай илачите да видам. Во, три пати преди ден че му го давате. Во, иде. Три пати после ден е. А во, во, пише тука половинка, ви че му дайте цела ударна доза да биде во. Цело и да го ококорите одма. Разбирате ли? Да. Слушна ли си не? И аз сега че одам на работа, на майка ти вече, че ги кажеш по-лесна храна да направи. Едно бишенце до 20 кила, не повечко. И сега айде гледайте го, брат, и научите да го едете вече. Тата, дичи колко храни ме, тирай ти. Шо ни требеше, шо го викам, деш колко се изнервира. Дичи колко храни. Айде бе, братко ти. Опа! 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 Тин-тири,
реши, сакаш милувања. Уствари сакаш да те лежам ја. Ти сакаш бак тежи, сакаш милувања. А прочем сакаш да те лежам ја. У ствари сакаш да. И одак то. Е, е, е. Батка, плесни го фаца, бе, не се понашај коба јага. Бож да покасто, чидам сеат, да го избоча в кучето, у парк. Абе, зашо го мочаш у парк? Ја моето стално го мочам пред зграда тука. Епа, ја беа зграда, треба у твор да го мочам, па одак цвечето ни веле. Morgen. Sprechen Sie Deutsch, bitte? Meine Limousinen trau kaputt. Weißt du da kaputt? Ja, ja. Dix Problem. Bali, kaputt od obesidela, kolata da pregled. Kaffee, Sock, Bideral Wasser? Ja, ja. Ja. Dve Kaffee, ja. Ein Moment, bitte. Ja. Meine Limousine. Ja, ja, fantastisch. Natürlich. Das ist Klinik Schwarzwald. Du bist Udo Brickmann. Nein. Das ist Asiba und FG Klinik. Ich bin Paul Breitner. Auf Wiedersehen. Danke, auf Wiedersehen. Ja, Kollege, was ich. Парката ТТ-27 в Старец Кусур, да. 70 800, 80 200, 70... И стема плювка. То за среча, 80 200, 80 300, 80 400. Е, бе, миле, бе, се напуни пари, бе, миле, бе. 5 по 5. 80 000 кусур, 90 100. Биле, ја кога ќе избијам на прво место, ја вака, нели? А ако ќе избеш ти да прво место, али цале, че таеш процедурат од бе да зема ливче? 80 000... Де отваре, кој е то? Да не е поштарот. Те па шаси, поштарот увек звони два пут. Слободо, ориште! Ево, платници, ево, уште пари. А маме, батка, бе, шо направивте со ова пари, бе, от савале, десети пут доаѓам? 5 по 5! Земи учествуј ти и че немаш време овака као нас да потераш работа, по цел де пари че броиш. Де го ти тебе една петка, почасти са пиво и 10 со кробит. Фала, батка. Јас сум иначе абсолвент. Ако, иди са, види, требуше некоја уплатница да ми дое денес.
Остава 20 000 ЙО, 20... Слушай, уже 5-16 платници и тебя чела проходата. 20 000 ЙО, что это пешка. И това... Бурек! Со бесо, со йогурти, со сиренје. Ти сакаш пак не жи, сакаш милувања, уз пари сакаш да те лежам ја. Ја-ја-ја, јо-јо-јо, ми не је лагото. Ја-ја-ја, јо-јо-јо, ми не ми је детко. Бурек! Јади сибит. Абе, зошто деца сте така де вас питали, са че и заебавя, вика бе, бездате ли вие како се прат глупи деца? Оди викате, не знам, е че го прашате татко ти. Побелете, забезете се, што че се да пиете, не срабете се. Не знам, зошто Елвис Присли прави овака досадни песми што са без рефрен? Тој најверојатно пошто у Америка они пецат на лепче, ние не пецаме на риви, а осим това нема турда. Та, та, та! На колена! То грбота би се сврте и типко и реко. Шейк, бейби, шейк! Да, ало, да. Кай си, бе, батка, бе, да. Добър. Едва е избръкав ова моя, да ти кажа. Едва е. Да фатам некоя работа ни станам, да зачистам. Да е, сега сакам да го баням, мали. Види, види, бе, кутаче. Де, бало, беби, бакал ти. Тука, са че ти избадя чича тебе. Шефе, кога ги го избадя, мене родена майка нема да го препозна. То е то. Сигурно. Бекута. Шо манијаци? Манијаци? Кај си читам? Влагаат постанови. Бањаат деца со бекутан. Ба. Ај побрзо. Чекај. Бажи, па се кочете да бачка со... У, без злато, што се смешиш, бе? Ги-ги-ги-ги! Готово! Што е бекадо, боже, со судже! Слушай, с ова колекцијата бекутал, лопрај бе поставил. Шефе, дојдем. Ајде, китко! И после ни родена мајка не може да ги препознае. От кој ги избања, да. Батка, бе, не, бе. Košulja plava, neka se ti nek miriše. Košulja plava, neka na tebe diše. Ej, vagice. А ударил колта? Хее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 
да викни! Вътре! Внатре, внатре! Влези! Байсторе! Ей, вие младите, вие си е шо. Ей, кажи му! Чай да видим аз му. Ей, бе, Машко! Добър ден! Добър ден! Ой, Сатра! Сатра, е ли гледаш? Шо маки имаш, Лафи? Абе, да буда, побидел на зелено и бълчи ка види шо бе напрее. Влевай унатре.
Значи викаш ли овако да направим, а? Па ја би сакал, ако Боже, уколку ова де е проблем. Че ти направим, нема да познаеш. Ти знаеш, ма, во, ништо не е, знаеш какви носат. Него слушай, де, молим то тоа бојто, ако ви остане, дај после стара бита да ги офарбам, мамо, имам ше две-три даски да ги офарбам. Копш, ај молим те, ако сакаш. А бе, ой, копшија ли ти е? Копшија ми. Ја па мислев кај тебе работи. Абе каква боја? Ја мисли ше пари за фрладје. Иди глед си бавчата тава работе. Ај гитла, гледаш дека ја бе бизбис. Шо бе? Навечер пиите цигари, пиите алкохол таму по кафиките. И ударите колите после, јас суви крив. Мојот тара би таму не се криви. Комшија, ајде да затворија врата се, но му такви работи. Не воспитање. Види, ние со делови работиме со Грчка, па се ќе сеја мене колегата Јорго да видиме да најдеме за ова колата. Една, дија, трија... Не? Ела? Ало? Јорго, калимера, Јорго! Јасу, Саси? Јасу, мајстор Цацко е тоа. Ти кани зрепеди му? А слушај, Јорго, имам еден муштерија за Volkswagen Буба да ми испратиш 3-4 крилца ќе ми треба. Ти крилца, ре, малака? Шо? Е, Volkswagen и Volkswagen, тоа не е модерно, ре? Чека. Маноли, еку ме ли ја по Volkswagen Буба? Охи! Да не хумере, нема. А по голф? Голф? Чека малко. Он вика за ова крилцата за Буба, тешка работа, него да испратил за Volkswagen Golf, па голф да го направиме шо? Е па ако дема Volkswagen, дека биде голф. Може, а? Ало, Јорго, може. А голф е многу модерно, е полиорен, многу добро. Добро. Ајде ти утре испрати по некој дете, нека донесат. Утре? Аврио? Ендак си, ре? Јасу? Хе, са си југожлавар, малака. Ете га, аз нема проблем, одма чана не има работа. Е, да бе, тоа бе не ми кажава дека убели бегови во бајстор, али што препаратура, апаратура имате ви, имате печница и све тоа? Опа, гледа го чуден човек. Гледа вам се. Воја го гледаш? А па добро, фарба... Види го вас. И има и печка. Хоп! Воја го видели? Ту, а па добро сте ги да правиле? Видели? Што ти рекуја? И пахери сте. Мајсторе, Боже, едно танго. Слушај, ија муштерија се. Ај, молим те, друг ден дојди. У едно милицајче му направи некја колата без пари и се од знак на благодарност секој ден иде деја ман мајсторе едно танго да заиграе. Шо деба да видиш? Шо ќе правиш? Него, како ќе знам ја која ќе биде колата готова? Кога те тоа подејза? Лесна работа, бе. Јави се утре, ева го телефонот. 752-068. Детето одма ќе ти кажа, ти наредена работа. Значи, 752-068. Ајде. 752-068. Бајсторе! Бајсторе! Хеј! Стигнали, бре, машо? Здраво. Шо направивме? Готова ли е денеска? Абе, кај ти ба, заебаме малку работа. Зошто? Ја ти обече од Бубата голф да ти направим, ама некој ни тргна е плена работата, па едно ауди извадиме. Нешто ако има грешка, па кажи, ако не, земи си го. Ова? Ова! Леле! Е са, шо ти кажам? Ништо! Ауди, ауди, дешо нека се вози. Ајде, вркај работа. Хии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 
Е, байстере, да те праша, бе. Е. А я ще я бе ди губени чизби, да ти ги донеса в чарес да ми напреш.
Еве, више три дена се јавиме тука у парламентот, а на сите ни е уствари јасно шо е работа и за тоа викам кој сака да стане министер, нека стане. Ајде, ајде, ајде. Ја ќе го надам, ајде. Прибидејќи интересот е многу голем, ќе поставам на подпрашање. Кој сака да стане министер, нека запее. Любов ли е ова или Панаѓур? Панаѓур, тоа беше любов ова, Панаѓур. А, не така. Испеција, вашата песна. Црвена, црвена, боја ми е најмила, со неа секогаш одиме на победа. Ваа песна не сакам да диригирам, затоа што многу ме подсече на времето на Тито и затоа предлагам да си дадам оставка. Кој е за, нека дигне рака. Ете, и ваа работа завршиме. Има некој друг кандидат за диригент? Ај, че ви молам. Јас сум тој, Тито Петковски. А вие гледавте емисијата К15 на А1 телевизија. А сега, драги гости, мала пауза. Почитувани гледачи, ова е финална вечер од емисијата на К15, што досега сте ја гледале и понатаму ќе ја гледате. А за тоа што некој доприл за тие емисии, вие сте тие и ние со вас заедно. Али сега ќе ви кажеме што се дешава за еден скетч, а тој скетч сега токму ќе го погледате. Да ви кажеме и тоа дека понатак ќе не гледате со добри чувства и добри деа. Чекај бе, милиционер. Тие од кај дојде овој милиционер сега да... Чекај бе, еј, дојди вам, ти милицајец. Драги гледачи, управо ни јавива да давото кроз цела емисија се појавува едно униформисано лице, кое што ова, у това униформа, и това ние нашата редакција се распита и се установи да е он у ствари полицаец кој што е лаф у познак, а иначе тоа е од, тоа е тако званиот мој колега Тошо Маленот и наравно другиот мој колега Цацко Конопишки звани Каров и онда тука е Никола Шкорпион Бошков. Дако то, ви се болам, тука са Горан и Климе, алијас Джафер и Шабан, тоа се од Охрид и од истоимениот град. Онда тука са Анита Бојсова, тоа е нашата актерица, исто така и Леона Марковиќ. Ви се болам, здраво, изволте, и све тоа, и те малко ова. Онда е тука нашиот редител Саша Зајков, исто и монтажа, онда семејството Николови на чело со Николов К. Цртица Зоки и малиот Предрак, исто така и сопругарата и бебето од Бекутат, онда табо исто иди това и све това и то, еве, тоа е организаторот Златко и наравно камербадот што е Феро брат, ова и ние сите тука моментално недостасуе Ебадуел звани Бабчо, тоа е Стебелко и сите други наравно кои што са бева присутни и сега деса тука и ние ви сме сите захвални и тоа е нашата бала и одабрана екипа и хвала да пажни и друг пут можда ќе се идеме пак, меѓутим можда и теба. Исправени гор од апко дом, а не свачам зашто баш кон дом. Презерватив ко свако дом
хиба потреба. От топол до повелете, завезете се, що че се напиете, не стравете се.